Анкети на Радио Илинден Мелбурн. Иако во голем дел од македонските ресторани и кафулиња ече турбо фолк музика, сепак македонците не признаваат дека ја слушаат оваа музика. Зошто сите се плашат ова да го признаат? Ова е прашањето кое нашиот репортер им го постави на македонците. Втората анкета денеска поврзена со првата. Зошто сите во Македонија се плашат да признаат дека слушаат турбо фолк, а концертите на српските пејачи се преполни? А зашто? Не би требало да се плашат ако слушам. Така, ако слушам, ке кажам слушам, ако не слушам, не слушам. Тоа. Е, се плашам и не се сам слушам турбо фолк. Да, меѓутоа на концерти не одам. Ни ме срам, значи, едноставно да кажа дека го слуша тоа. А го слуша? Не слушам, а искрено и тоа прашање стално сам си го поставил сам на себе и не ми е јасно како се случува тоа. Цена на еден билет за домашен концерт е помеѓу 300 и 500 денари. Звездите од комшиите наплаќаат и пуљадарка, а концертите им се полни. Ако истите луѓе ги прашаш дали биле на некој од турбо фолк концертите, ќе те погледнат и ќе ти кажат: нема шанси.